u momentu te veki smestena vo ženskoto odelenje, vo poseben odel, kaj što go koristeno od negde od mart. Ova godina, kako za izdruva, ima lice koji dolagat od nadvorne izdruvi na kazna, dali sporedni ili sami dojdeni, ili ekstradirani od druge države, тоа ни е поселен одел во женското одделение и во други одделенија на такви одели, тој што поминува 14 дена во некоја изолација, нели, согласно препораките здравствени. Истовремено течи периодот од денес веќе на приемно, односно престој во приемно одделение кое е од 15 до 30 дена со сите осуднени лица и во случајот, према ли ова лица ќе биде споделено истото, истите протоколи, кај што ќе се обсервира личност од повеќе аспекти и ќе се спроведе инструмент за проценка на ризик и потреби за ова суден лице, па тек после тоа ќе биде потврден третман, согласно резултатите од инструментот и обсервацијата од психолошки, пенолошки, здравствен, криминолошки аспект.